Добар ден. Полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, ОВР Прилеп, како и Одделот за специјални полициски операции, во координација со Прилепското обвинителство, вчера во Прилепско запленија околу 15 килограми хашиш, околу 33 килограми марихуана, а при тоа од слобода се лишени три лица. Имено вчера околу 20 часот на патниот правец од Прилеп кон Дебрешта, во близина на градските гробишта, лишено од слобода е лице од село Дебрешта, кај кого се пронајдени околу 48 килограми дрога. По дополнително преземени мерки и активности, лишено од слобода е уште едно лице од Дебрешта, лишувањето е случено во Прилеп, и утврдено е дека ова лице е всушност организатор на транспортот на дрогата. По дополнителни мерки и активности, лишено од слобода е и третото лице, исто така од село Дебрешта. По наредба на Основен суд Прилеп, направени се претреси на три локации во село Дебрешта и при тоа се одземени две возила, Мерцедес и Голф, кои што биле користени при транспортот на дрогата. Приведените во текот на денот ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка. Министерството за внатрешни работи продолжува со интензивните мерки и активности за сузбивање на нелегалната трговија со дрога, како и за други видови криминал. Ви благодарам.